Цените секојдневно вртоглаво растат, коментираат делот битолчани. Велат дека и со замрзнати маржи на трговците, цените на производите секој ден се менуваат и одат нагоре. Цената на литар млеко во делот маркетите од градот достигна до 84 денари, а јогуртот до 95. Со вака високи цени, граѓаните велат странни се една чаша млеко да се напијат. Килограм кашкавал надмина 600 денари, а цената на килограм сирење стигна и до 500 денари. Ако порано купувале по 2 до 3 килограми сирење, сега велат не можеле да купат ни едно парче. Најскапо е сега, за сега мене ми се чини дека млекот и млечните производи се најскапи. Кога еден литар млеко дојде 80-90 денари, понатаму нема што да збораме. Тешко на тие фамилии што имаат по 2-3 дечиња и стари луѓе дома. Се страдни една шолја млеко да се напијат. Не знам до кај ќе одиме, ни со плати, ни со пензи. 600 денари. 700 денари кашкавал, па не можеме да купиме појќе, не иди во предвид дека може нешто да се стори. А со минимални пензи, дали треба струја, дали треба други давачки што се потребни, не можеме да преживееме. Владата ги замрзнате маржите? Ништо нема замрзнато, се си тера по старо, секој си работи како што се знае и тоа е тоа. Секој ден да гледате различни цени? Да, да. Секој ден се нешто ново поскапување има. Многу големи цените на млекото, на лебот, на шеќерот, на маслото. Докај ќе оди ова работа, не знаеме никој. Сиромаштија голема со топија фатена во Македонија. Треба поќе да вода рачун политичарите за ова работа. Цените на производите се премногу скапи. Со овие плати не можеме да излеземе на крај со цените. Цените се преголеми. Ако купувавме по кило, сега ќе купуваме по пола кило. Маслото мораш да го земиш кило, а е многу скапо. Ако земавме по 5 кила, се ќе земе по кило 2. Кашкавало не диво предвид, кашкавало е 600 денари. Не можеме да го земиме. Високи се цените, спрема платите што не се качуваат, цените се многу високи. Секој ден одиш во продавница, се дупло. Кашкавал, сирење, млеко, млекото отиде. Тоа е. Со 10.000 пензија, шо прво? Сметките или јадење? Избор нема друг. Скапи, како не било скап? Кој е ојде на цената 100% поскапо на секој артикал? Граѓаните помалку купувале и од пазарите, велат едни од продавачите во новиот пазар во Битола, а други пак коментираат дека сега, иако поскапо, граѓаните повеќе купувале во споредба со ланската година. Повеќе вреќа не се продават. Сега се купат ден за ден. Пол кило, кило, значи тоа е стандард, толку може, толку купат. Денеска за денеска. Сега мислам дека колку е поскапо, поќе се троши, поќе земват. Еве, робата се троши, земват, ја носиме нонстоп до турима и така. Значи задоволни се од продажбите? Да, иако има покачување на цените? На цените покачување имаме, има на сегде има на покачување на цените, не само нова, ова е последно што се покачи. Има, робата се троши, се земат луѓето, кој што му треба ќе се купи, кој не? Ке почека. Има народо пари, не е. Исто, тоа е се. Само се бунат ова, не исти се цените. Уште поќе се ја купат. И поевтино е сега него порано. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека за една година одредени цени двојно се покачиле. Во споредба со август 2021 и август 2022 година, процентот се движи од 22 до 46%. Најмногу над 46 поскапеле маслата и мастите, 44% лебот, сирењето и јајцата скоро 27%, месото 23%. Според синдикатот на едно 4-члено домаќинство, месечно му се потребни над 40.000 денари за да ги задоволи основните потреби. Ако се вклучи инфлацијата од 16,8%, сумата ќе надмине 48.000 денари. Владата три месеци го продолжи ограничувањето на маржата за основните прехранбени производи во трговијата на големо и мало. Ова се однесува на белиот леп, шеќерот, како и рафинираното сончогледово масло, кое е до 5% во големо продажба и до 5% во мало продажба. Трговска маржа до 10% е утврдена за пченичното брашно, тестенините, белиот ориз, кравиото млеко и јајцата. Оваа маржа за основни производи ќе продолжи до крајот на декември.